Od Македонија побаво нема. Само Македонија наша да е. Умреле старите за Македонија. Го повикаа докторот. Јас кога го видов него, мене ми светна очито ше толку. Затоа што 96-та година. Тој требаше да му умрам, јас ми даде некоја пшиња. Докторот не е способен мене да ме лечи, он е по шекнат од мене. Ја се напријам власне. Алджик, продавли сте за... Чека вртри си, јас јако зборам. Чека вртри си, јас јако зборам. Не се сакат. Заеба се оде со друзи. Заеба се оде со друзи. Зрачен жен може да вреди до драги деца. Света на срце на жена член. 5 минути одржи во овој круг. Него ние не сме тие. Ние сме друго нешто он што се замислува. Еве работа ти. Ти на гошене. А? На кој си ти на? Кој си може еве си, кој си нема трпи си. Вата ние ја имам затоа најкароварман пива тука вода горе доле. По 10 члена имам дома. Ја го бето. Ние тука со електрици работиме тутун бераме. Кој за стане што прати тутун бера. Ке ме кара детето. Да останат, нека продолжат и дале да нека. Ајде ке погонат. Фу, ја да кара. Фу, ја да кара.